Почитувани граѓани, се надевам дека денешниот ден ќе не поттикне да се пронајдеме во верата, ќе не поттикне да ги зачуваме трпението и љубовта. Длабоко верувам дека покрстената вода ќе ни даде сила за поубаво денес и утре. Празнувајќи го денешниот ден, крштевањето Христово на сите граѓани во целата наша земја, силно им посакувам да ја сочуват љубовта, силно им посакувам подобра иднина, поразлична од денешната. Нека ни е честит и за многу години Богојавление Христово во Одици.